Насловна страна на денешниот дневник. Пекарите легнаа на брашното, но ќе ја тужат државата. Министерот за локална самоуправа незадоволен од градоначалниците и општинските совети. Психосоциолошко советувалиште ќе го подобрува менталното здравје на граѓаните од регионот. Струженец си узурпирал државно земјиште и наплакал паркинг. Тајна и кратка средба на Бајден и Шолц во врска со Украина и Кина. Со најавените и останатите содржини во дневникот, започнуваме повременската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес претежно облачно време со врнежи од дожд проследени со ветер и пад на температурите до максимална дневна од 10 степени Целзиусови во текот на ноќта кон сабота, облачно со слаби врнежи од дожд. Утре над Скандинавија и североисточна Европа нестабилно со врнежи од снег и засилен ветер. На југот на Пенинскиот и Балканскиот полуостров нестабилно со врнежи од дожд на планините снег. Во останатите делови од Европа стабилно со локална облачност и релативно студено време. На Балканскиот полуостров во сабота времето умерено облачно со сончеви периоди, ветровито и постудено. Во југозападните, јужните и југоисточните делови умерено облачно и нестабилно со врнежи од дожд, максималните дневни од 7 до 14 степени Целзиусови. Во Македонија во сабота умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд, проследени со ветер и пад на температурите. Доцна попладне и вечерта на 1200 метри надморска висина слаб снег, ке дува до умерен југоисточен и источен ветер. Минималните температури од минус 7 до 8, максималните од 5 до 13 степени. Во Охрид во сабота умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд, минималната 3, дневната 8 степени. Во текот на ноќта кон недела во утринските часови слаби врнежи од дожд и снег, минималната 0, дневната 10. Во понеделник студено утро и температура од минус 2 степени, а во текот на денот претежно сончево време со локална облачност и максимални 12 степени. Во вторник умерено облачно време, ќе има сончеви периоди, а дневната температура ќе достигне 13 степени Целзиусови. Гледавте Метео на ТВМ во соработка со Трпе Инвест. Ресторан Далга. Тамаро е 25 години охридски водички лидер и препознатлив бренд. Обуките од менеджерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Тамаро Холдингот се грижи за организацијата и на време од пренесените информации кои отсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет, од секакви брендови, по одлични цени. Вкусните печива од Анабела пекарата се веќе омилен појадок на ново потрошувачи во Охрид. Анабела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании. Рибарата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и месни производи во секое време. Уживајте во својот охридски домакин. Тамаро, повеќе од маркет.
Добар ден! Прво издание на Дневникот на ТВМ Телевизија. Министерот за локална самоуправа вели, не е задоволен од менаджирањето на градоначалниците и општинските совети. Забелешката се однесува најмногу во делот на прибирање на собствените средства и непотребните трошоци. Обштините прибираат само 30% од необходните расходи, а 70% им дава државата. Сите обштини имаат зголемени трошоци и долгови. Министерот за локална самоуправа не е задоволен од менаджирањето на обштините во земјава. Според Пенов постои многу лош менаджерски однос и од страна на градоначалниците, но и од обштинските совети. Забелешката се однесува најмногу во делот на прибирање на собствените средства и непотребните трошоци. Обштините прибираат само 30% од необходните расходи, а 70% им дава државата. Сите обштини имаат зголемени трошоци и долгови. Во меѓувреме владата го зголеми учеството, државното учество во финансирањето на општините, но мора да кажам дека ние не сме задоволни од ангажманот на самите општини во прибирањето на собствените средства. Бидејќи идејата на децентрализацијата е општините до максимум да ги искористат средствата кои стојат на располагање за собствено финансирање и тоа да представува поголемиот дел од општинските буџети визави дотациите што ги добиваат. Долгови, неплатени сметки за струја, каматино и превработеност, долги списоци на ангажирани лица со договори на дело, високи хонорари, скапи телефони, нови возила, скапи ручеци и редица луксузирања. Се ова им се става на сметка на општините во земјава која секоја година станува се подебела, како што тонат во долгови и неподмирени обврски. Министерот за локална самоуправа вели, немаат можност да го контролираат недомакинското работење на дел од општините поради децентрализацијата. Ние не сме надлежни за контрола, дури и законски не е издржано владата да ги контролира на тој начин што очекуваат општините, бидејќи имаме суштинска и целосна децентрализација. Кај општините кај што се појавуваат подолго долгови, проблемот е што градоначалниците и општинските совети ги штитат граѓаните да не платјат или да платјат мали давачки кои што се несоодветни да ги покријат потребите за одржување на комуналните услуги. Состојбата со долговите во обштините беше далеку полоша во минатото, но државата пред 3 години исплати 50% од вкупните долгови на сите обштини. Пекарската индустрија легна на брашното. Од утре ќе почне да испорачува бел и полубел леп од 33 денари, откако владата синоќа донеса одлука со која им наложи да го произведуваат и испорачуваат овој леп. Во спротивно, предвидени се казни. Од групацијата на мелничко-пекарската индустрија најавија дека ќе се прилагодат на одлуките на владата, но и дека ќе ја тужат за претрпената штета. Пекарската индустрија од утре ќе почне да испорачува бел и полубел леп од 33 денари. Ова денеска го соопшти председателот на групацијата на мелничко-пекарската индустрија Горан Малишик. Пекарите се согласија, значи со претходната одлука, дека од утре да се започне со производство на испорака на одредени видови на леп, зависно според можностите на секој пекар. За да може да се излезе пред се во пресрет на потрошувачите, но и да се обстане во периодов на погрешни одлуки кои ги нанесува владата со несогледливи последици за македонската прехранбена индустрија. Вчера владата со цел да ги принуди пекарите да ги произведуваат двата типа на леп кои се со замрзната цена од 33 денари донесе одлука со која се наложува тие дневно да произведуваат и испорачуваат 80% од количината на овие типови на леп од производството во декември минатата година. Пекарската индустрија е принудена да се прилагоди, но ќе поведе правна постапка за наплата на штетата што ја претрпува од владината одлука за замрзнувањето на цената на лебот, најави Малишик. Во интензивни консултации со правни експерти, домашни, но и од надвор, е утврдено дека владените одлуки се неуставни и незаконски или донесени без утврдено прекршување на пазарот по законот за трговија. Спротивно на одлуката се потврдува
значи со записниците од инспекторатите, дека од 1 декември па се до крајот на февруари се почитуваат сите мерки и претходните одлуки што владата ги донела. По овој основ, пекарската индустрија здружено ќе започне правна постапка со цел наплата на штетата, односно загубата која владата ја нанесе на индустријата со нејзините донесени одлуки. Штетата до 31 мај, до кога е навестено дека ќе трае одлуката на замрзнување на цените на левот и на белиот и полубелиот леп, ќе изнесува на индустријата над 4,5 милиони евра. Одлуката што ја донесе владата со која производителите имаат обврска да обезбедат леп по замрзната цена е во сила од вчера, за незино непочитување следуваат парични казни до 8 милијади евра. Инаку владата во вторникот донесе одлука со која замрзна цената на белиот и полубелиот леп, пошто пекарите како одговор престанаа да ги произведуваат овие видови на леп. Психосоциолошко советувалиште ќе го подобрува менталното здравје на граѓаните. Стручен тим ќе работи во рамки на Обштинската организација на Црвениот крст во Охрид. Анксиозноста е се поприсутна кај младите, а не ги одминува ни повозрасните. Се отвора психосоциолошко советувалиште за поддршка на жителите од регионот. Во рамките на Обштинската организација на Црвен крст ке работи советувалиште за давање помош во подобрување на менталното здравје на граѓаните. Во советувалиштето ке работи стручен тим составен од психолози, педагог и социјален работник. Марија Чанова е дипломиран психолог и педагог, лиценциран советодавач со долгогодишно работно искуство во делот на менталното здравје и личниот развој. Зборот и доброто насочување на мислата, давање на поддршка и позитивна енергија може многу да придонесат за подобрување на целокупното здравје. Ова активност е можност да се работи тимски со сите категории засегнати граѓани кои најчесто страдаат од анксиозност, кажува Чанова. Јас веќе 18 години работам во средно училиште. Сметам дека најзасегнати се со овој проблем младите, односно средношколците. Сум направила и некои мали истражувања во врска со нивото на анксиозност кое што е присутно кај младите средношколци и сметам дека на оваа проблематика сериозно треба да се поработи, секако дека не се ни издвоени возрастните лица кои што се соочуваат со огромен стрес како од работни места, така и со економската криза која што не притиска сите, така да мислам дека е добра можност и опција да дојдете да поразговарате и да ги расчистите вашите дилеми во главата за да подобро функционирате на секое поле од животот. Психологот Ранко Раткушиновски подвлекува дека покрај психосоциолошкото советувалиште ке функционира и телефонска линија. Раткушиновски го споделува досегашното нивно искуство во давање на психолошка поддршка на граѓаните од регионот, посебно поддршката во пандемискиот период. Напоменува дека во континуитет последните години се води грижа за подобрување на менталното здравје на граѓаните од Охрид и Дебрца. Црвен крст Охрид, значи, континуирано спроведува активности кои што се насочени кон подобрување на менталното здравје на граѓаните на Општина Охрид. Континуирано водиме разговори, да кажам, или советуваме луѓе од различни категории на граѓани. Најчесто, значи, до сега тие разговори беа водени со лицата од социјално ранливите групи, но сега со отварањето на ова советувалиште прошируваме таа група за сите граѓани на Општина Охрид кои што имаат потреба од разговор или помош од стручно лице, може да се обрата, значи, во Црвен крст Охрид и да добиат соодветна советодавна услуга. Социјалниот работник Данила Велјановска укажува дека во изминатите години помагале не само со психолошки разговори преку телефонска линија и работа со стручни тимови, туку и со хуманитарни пакети од хране, хигиенски средства, но и давање медицинска поддршка. Црвен крст соработуваше со клиниката за онкологија, значи набавувавме онколошка терапија и терапија за други хронични болести. И во текот на овие 2-3 години, значи, зголемен е бројот на социјални случаи во Охрид. Последниве години, посебно 2020, значи, имавме зголемен број на луѓе кои што бараат помош, кои што останаа без работа, кои што нема никаков друг приход и кои што позачестено доаѓаа да
бараат помош. Стручните лица нагласуваа дека разговорот е главен метод за превенирање и подобрување на состојбата на менталното здравје кај граѓаните. Од друга страна, во однос на медикаментозната терапија, не се стручни, тоа го препуштаат на работата на психијатрите кога тоа е необходно. Пријавувањето и закажување термини за советувалиштето може да се направи во општинската организација на Црвен крст. Во полицискиот билтен на СВР Охрид, узурпација на државно земјиште за паркинг, напад од бездомно куче и заплена на пиротехника. Ова раструга поднесе кривична пријава против 54-годишен стружанец поради постоење основано сомнение за сторено кривично дело узурпација на недвижности. Тој на катастарска парцела во Струга во државна собственост без одобрение од надлежен државен орган поставил обележија и симболи на општина Струга и просторот го адаптирал за паркинг. Вчера во ОВР Струга, 18-годишна жителка од струшкото село Лабуништа, пријавила дека на улицата Пролетарски бригади во Струга била касната од куче скитник. Истиот ден, полициски службеници од струшкото оделение за внатрешни работи во село Велешта го лишија од слобода 48-годишниот жител од селото Октиси. Тој бил баран по потерница врз основа на наредба од основниот суд Струга за издржување на затворска казна од 2 години, пошто е спроведен во казнено поправната установа затвор Прилеп за издржување на казната. СВР Охрид поднесе кривична пријава против 45-годишен жител на Охрид поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело, недозволено изработување, држење и тргување со оружје или распрскувачки материи. При претресот во домот, извршен со судска наредба, полициските службеници пронашле и одзеле 331 парче пиротехнички средства, информира портпаролот на секторот Стефан Димоски. Објавен повикот за финансиска подршка за мали производители на вино. До 600.000 денари неповратна помош за мали семени винарии за инвестиции во опрема, основни средства и услуги. Согласно програмата за финансирање на микроземјоделски производители на вино и алкохолни пијалоци за 2023 година, Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство денеска го објави јавниот повик за финансиска поддршка за мали производители на вино. Станува збор за неповратна финансиска поддршка за инвестиции во опрема, основни средства и услуги кои имаат за цел остварување на додадена вредност во примарното производство, развој на производи со традиционални карактеристики и зголемување на конкурентност, како и развој на семејни бизниси од областта на производство на вино. Право на учество на јавниот повик имаат земјоделски стопанства кои се запишани во единствениот регистар на земјоделски стопанства и се регистрирани како производители на вино во регистарот на производители на вино при Министерството, со максимален капацитет на производство до 50.000 литри годишно. Висината на финансиската поддршка, согласно оваа програма, изнесува до 600.000 денари по корисник без вклучен ДДВ. Поддршката е наменета за трошоци за набавка на опрема на производство на вино, во висина до 90% од висината на вкупната поддршка и трошоци за ангажирање на стручно лице во висина од 10% од вкупниот износ до висина на финансиската поддршка по корисник. Право на учество немаат субјектите кои биле корисници на финансиска поддршка и им биле доделени средства од програмата за финансирање на микроземјоделски производители на вино од 2022 година. Крајниот рок за доставување на барањата е заклучно со 1 април годинава. Минатата година вкупно 59 мали винари ја искористија оваа мерка и добија грант до 10.000 евра поддршка со која го модернизираа и развија своето производство. Повеќе информации за потребни документи, услови кои треба да се исполнат, постапката и начинот на избор може да се обезбедат од веб страницата на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Во продолжение вестите од светот. Американскиот председател Джозеф Бајден и германскиот канцелар Олаф Шолц ќе одржат доверливи разговори во Вашингтон за Украина, а во фокусот е загриженоста и дека Кина може да испорача оружје на Русија. Ке се сретнат само на еден час во Белата куќа. Главна тема на разговор ќе биде итната испорака на оружје од западните земји до украинските сили, кои се подготвуваат за нова руска офанзива во наредните недели, соопштија официјалните лица. Вашингтон исто така ќе објави нов пакет на воена помош за Киев во вредност од 400 милиони американски долари. Германија сугерира дека Кина би можела да игра клучна улога во мировните преговори за Украина, објави британска агенција. Руското министерство за одбрана објави видео од лансирање на ракета калибар од подморница
Петропавловск-Камчатски во Јапонското море. Екипажот на подморницата на Пацифичката флота во Јапонското море како дел од планот за борбена обука лансираше крстосувачка ракета калибар од потопена позиција. Истрелувањето на ракетата било извршено врз крајбрежна цел, симулирајќи позицијата на гаѓање на лажен непријател, соопшти прес-службата на руската Пацифичка флота. Се додава дека во проценетото време ракетата калибар успешно ја погодила целта на тактичкото поле Суркум на Хабаровски од крај, а обсегот на гаѓање надминал 1000 километри. Околу 130 лица беа евакуирани од трговска зона во Хонг Конг по пожар во еден облакодер, соопшти полицијата, од каде се вели дека нема загинати лица. Пожарникарите рано утрово го изгаснале пожарот во облакодерот и во околните објекти, а пламенот бил видлив и од другата страна на пристаништето. Сведоците потврдија за британска агенција дека пожарот опфатил неколку од горните катови и дека пламенот се проширил на соседните објекти. Полицијата соопшти дека причина за пожарот се уште не е позната. Во турскиот град Хата, еден од најтешко погодените во двата разорни земјотреси на 6 февруари, 25 дена по земјотресот, од подурнатините спасено е куче. Тимовите на АФАТ и другите кои работат на отстранување на урнатините во Антакја во Хатај го слушнаа гласот под еден од урнатините пошто следала потрага. По успешното действување на тимовите за пребарување и спасување 25 дена од разорните земјотреси од подурнатините, успешно било извлечено куче терриер. Откриено е дека кучето под урнатините каде било затрупано успеало да најде храна и преживеало. Било пренесено во ветеринарна клиника. За време на отстранувањето на урнатините било пронајдено и телото на лицето собственик на спасеното куче. Ова е се во првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам што не следевте. Пријатно!